Општинската организација на Црвениот крст во соработка со Здружението Благородна мисија од Кочани денеска ја испратија собраната количина донации за настраданото население во Србија и Босна. Претседателите на двете здруженија денеска изразија задоволство за големиот одзив на кочанчани да донираат и да ја покажат својата хуманост. Постоеја повеќе пунктови на општина на Кочани, нели, конкретно што ги покриваше Црвениот крст. Имавме пункт во просториите на Црвениот крст, пункт кој беше во трговскиот центар, во пункт на Црвениот крст исто така имавме во Облешево, Чешиново, во Зрновци, во населба Оризари исто го покриваше Црвениот крст и имаше некои месни комитети, исто така граѓанството беше вклучено во самото, нели, работни организации и нормално беа и неколку училишта вклучени, некои имахме ние наши волонтери во Гошо Винкентиев, исто така и во Кирил и Методија, останатите училишта сами собираа храна, облека и потребни, нели, продукти кои беа со упатство, нели, препорачани од Републички Црвен крст. Првично од општина Кочани е отиден шлепер, цел шлепер со флаширана вода. Потоа камион кој што го обезбеди Македонски Црвен крст, роба од 10 тона. Во таа роба која што спомнав дека е целата селектирана, е 117 пакети класирана роба или 3,5 тони во храна, 2,5 тони хигиена и 4 тони флаширана вода. Во магацинот, истиот кој што го спомнав, останува уште 8 тона флаширана вода која што треба да се испрати и 16 пакети облека која што е нова и таа треба деновиве што е можно најбрзо да се испрати. Во координација со Црвениот крст, општина Кочани паралелно со пунктовите кои што ги имаше Црвениот крст, организира собирна акција и свој пункт пред општината, каде што исто така собираше донации од народот за настраданите во поплавите во Србија, Босна и Хрватска. Во вакви акции изминатиов период учествуваа сите општински образовни институции од градот, кои со свој придонес укажаа голема помош која директно стигна до соседството.